Дојран. Историски град во југоисточниот дел на Македонија, на брегот на Дојранското езеро, кој што бил разорнат во Првата светска војна. Денес името Дојран го носат три населби разместени околу Дојранското езеро. За Дојран постојат многу легенди и преданија. Во местото живеела една многу убава девојка Дојрана. Еден османлиски бек се заљубил во неа. Отишол кај незините родители и ја побарал за жена. Ама таа не го сакала, па се фрлила во изворчето. Утредента изворчето се проширило. Го поплавило целото место. Станало езеро. По името на девојката Дојрана, езерото го добило своето име Дојран. 10 метри длабокото езеро се наоѓа на 148 метри надморска височина и е најмалото езеро во Република Македонија, покривајќи површина од 42,7 километри квадратни. Дојранското езеро е формирано во неогенот и е од тектонско-вулканско потекло. Тоа е познато по специфичниот начин на риболов со помош на птиците кои ги бркаат рибите во јата директно во рибарските мрежи. Денес населбата има туристичко-рекреативна функција со голем број на викендички. Покрај Дојранскиот брег постојат 40 хотели и други сместувачки капацитети, неколку модерни казина и над 600 викенд куки. Дојран станува вистинско одредиште за деновите како Илинден, 1. и 2. Божик и слични државни празници. Летниот одмор во Дојран може да ви овозможи и пријатни одморни денови. The фестивалот е вистинска музичка атракција, привлекува голем број туристи. Саат Кулата, старата Екси Чешма, црквата Свети Илија, како и Амон бањата, ќе ви го направат престојот уште поинтересен. Дојрански ракувања се одржуваат во август во време трајање од неколку дена. Карактеристични дојрански јадења од риба се рибина чорба, чорба од икра, кременадли од краб, лангидида од икра, риба на трска, риба тава, печен краб, краб во тепсија, ѓувеч од краб и слично. Thank you.